Начинот на кој се води ова судење и начинот на постапување на обвинителството е во најдобрите традиции на судењата од 1948 година, кога врз основа на измислени сведоци беа осудувани голем број на патриоти, луѓе кои се бореа за независна Македонија. Во конкретниот случај и од воведниот говор на самото обвинителство не можевте да видите ни посочување на ниту еден доказ. Не постои доказ за никаква порака или организирање од Спиро и Миле на било кого. Не постои организиран превоз за тој ден, ниту доказ за такво нешто. Ниту пак постапување на господинот Трајко Велјановски согласно на деловникот на собранието може да биде сторување на кривично дело, а најмалку кривично дело тероризам. Затоа што постапување по деловникот и донесување на одлуки во таа насока не може да се претставува како кривично дело тероризам. Ако иницијална каписла било некоја химна, каде е тој човек? Го нема ниту во листата на сведоци на обвинителството, немаме негова изјава, немаме ништо. Што е тогаш доприносот на овие луѓе во сето тоа? И сметам дека сето тоа ќе го докажеме во текот на постапката.